Затоа што ни е штипска навика тоа. Тоа, ама, на патлиџано кога прават, штипска, вај, вај. На шо личи тоа? Е, па рече, ама муштиријата шо вика, секој има право, ама не е у право. Не, проба, притисне, викам, штетно е, пример, праската да може двајца да ја фатат, треба да ја фрлиш после. Ништета сега, еден притисне, друг притисне, трети, и веќе се умекнува крставичката. Ќе се искорени ли старата штипска навика со притискањето на производите пред да се купат? Производителите од Штипско и Струмичко се жалат дека купувачи ги стискаат доматите и другите меки земјоделски производи, за да ја проверат нивната свежина, а потоа си заминуваат без да купат. Велат дека по ваквото однесување дел од робата останува оштетена и непродадена. Најголеми штети според нив има во петок, кога пазарот е полн. Наместо заработка со овој труд, земјоделците велат дека дел од производите завршуваат во канта. Утка памнам, која е скапа робата не прават. Која е ефтина робата, значи катастрофа. Еј, ја, дарма да не прават. Не е убаво. А, на пример, сега, ако те бендиса кај ќе видиш чекачка, земи си. Ако не, не мораш да притискаш ноктите, замини си. Ќе растурат и ќе замини. Да, па ваќан мора да фане за да види. Е, па уништи, како не уништи? Па, прво, па види, не е толку јака, па тоа што, ама па продавам 20 лубрици денеска и 20 дињи, пример. А под фолија ли? Фолија, да. Ваше производство ли? Не, не, во купичко, во Гевгелија. А може ли да опстане сега без лезе и дом? Па уште е рано. Негде Петровден не. Вие ќе садите? Имаме садено. Само покасно ќе испадне. Кога ќе излезе? Околу Петровден. Пред Илинден, пред Илинден, пет-шест дена. Рано е. Рано е. Околу Илинден излега постојано, не, не. Убаво сонце. Порано ќе испадне тоа нормално, да. А што бара? Вода ли? Па и вода и сонце се, и топлина и вода сака. Без вода не бива ништо. Прска ли? Прска се обавезно. Ако не го испрскаш? Па и ќе фане мушица тие работи, нема да тера. Е, сега друг проблем, дали граѓаните пофаќат по робата, едни се пожалија, уништиле и патлиџани и се што пофаќале. Па види, некој пофаќа, некој не. Проба, притисне, викам, штетно е, пример, праската да може двајца да ја фатат, треба да ја фрлиш после. Не треба така. Па не треба така да се работа, ама работа, Штип така е. А други граѓани не. Ај, колку е тука лепотицо? Тука пртали прават. Најлошо. Тоа е три пати ја фати и бега. Викам, тоа е фарлива роба, не, не. Да. Иди у Скопје да идеш на Бит пазар. Повозрасните производители дури од Струмичко велат дека во овие тешки времиња мака мачат со производството, за да заработат нешто плус за да преживеат. Ниските пензии, велат, не се доволни за живот, па затоа се трудат да преживеат, но овој злочин по пазарите ги вади од памет. Да може и производителот да опстане, да може и тај што купува да има да си пазарува, да не му биде скапо, оти има некои со многу ниски пензии, платичка не достасува. Па и ние со една пензија не се живее, мора да работиме, да опстанеме, да, за да имаме. Иначе ние веќе у години човеци, ако не работиш со пензија не се живее. Па додека можеме. Година од година ќе не можеме. Дали оваа навика останува врежана од постарите генерации или е само тест проба пред да се купи, останува прашање на кое секој треба да се запраша и да си го одговори. Земјоделците се децидни оти се претерува.